Денеска во Основното училиште Свети Кирил и Методиј за учениците од четврто оделение се одржа едукативно предавање за правилна нега на забите и навремено спречување на бактериите кои се шират од ненавремено посетување на стоматолог. Настанот се организира во соработка со Координативното тело за превенција на орални заболувања и истиот има за цел да ги научи дечињата уште од најмала возраст како да добијат здрава и блескава насмевка. Едукацијата, значи, во континуитет се спроведува секоја година во сите основни училишта, кај децата од прво и четврто оделение, во четири работилници, секоја со посебни тематски единици. Анализите покажале дека децата, поточно возрасните, повеќе се смеат во присуство на деца. А уште повеќе кога децата се насмеани. А пак децата се насмеани кога имаат здрави заби. Значи, за да го имаме тој повратен ефект од детска насмевка, за сите да бидеме ведри и насмеани, целта е зачувување на оралното здравје. Предавач на денешниот настан беше стоматолог доктор Славица Арсовска, која со години наназад се грижи за здравјето на забите и преку игри и едукативни предавања успева да ги научи на правилна нега на хигиената на забите. Со својата програма и со својата национална стратегија на некој начин успеавме овие сите 10 години да го намалиме бројот на кариозни заби, а исто така и да ја подобриме и да ги научиме на навиките за правилна исхрана и правилна орална хигиена. Овој настан е од едукативен карактер за учениците од четврто оделение и истиот го поздрави директорот на училиштето Даниел Кралев. Јас би сакал да се заблагодарам на нашиве гости кои што ја организираа оваа манифестација денес овде во нашево училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани. Манифестација на која што тие ќе ги запознаат нашите дечиња со превентивната заштита на нивните запчиња и би ги замолил и во иднина што почесто да не посетуваат и што повеќе вакви манифестации да се одржуваат не само овде во нашево училиште, туку воопшто во секое едно училиште, како дечињата би можеле, значи, навремено да ги негуваат и правилно да ги одржуваат своите запчиња. На крајот, учениците имаа можност да се запознаат со маскотата Запче, која ги поздрави сите ученици и им додели сликовници со едукативно значење за понатамошно негување на забите и редовна посета кај матичниот стоматолог.